Републичкото собрание изгласа измени на законите за основно и за средно образование по скратена постапка, со кои се овозможува примена на спогодбата од преговорите помеѓу Министерството за образование и наука и Синдикатот на вработените во образованието, науката и културата. Со законите е уредено дека зголемувањето, односно намалувањето на платите на наставниците согласно објавениот извештај со резултати од спроведеното екстерно проверување на постигањата на успехот на учениците за учебната 2013-2014 година нема да се применува. На оваа точка пратеничката Благица Ласовска истакна дека спогодбата што е договорена помеѓу Синдикатот на вработените во образованието, науката и културата и Министерството за образование и наука предвидува бришење на казните и сето ова треба да биде преточено во законско решение. Ние како пратеници овозможуваме со закон да не се казнуваат, но и овозможуваме завршница на преговорите во прва фаза. Пратеничката Ласовска, реплицирајќи на независната пратеничка Солза Грчева, која ја критикуваше екстерната проверка на знаењата на учениците, истакна. Почитувани колеги, почитуван заменик министер, почитувана колешке, жалам што ги искористивте овие 10 минути и воопшто не се осврнавте на самиот закон и на причините за кои што по скратена постапка денеска го носиме овој закон. Но тоа е ваше право, мое право е да ви реплицирам. Значи, предложените измени во Законот за основно образование одат во правец на имплементирање на договорените измени во концептот на екстерно тестирање помеѓу диалогот на СОНГ и на Министерството за образование и наука. Најважната измена во овој закон е членот 8, кој вели дека зголемувањето, односно намалувањето на платите на наставниците, согласно објавениот извештај со резултати од спроведеното екстерно проверување на постигањата на успехот на учениците за учебната 2013 и 2014 година, потенцирам, нема да се применува. Сметам дека со оваа измена се разрешува дилемата зошто сега се носи овој закон, тоест зошто вршиме негови измени и дополнувања. Екстерното тестирање деновиве завршува. Спогодбата која што ја донесоа е договорена помеѓу СОНГ и Министерството за образование и наука, предвидува бришење на казните и сето ова треба да биде преточено во законско решение. Денес, ние како пратеници го правиме токму тоа. Овозможуваме со закон да не се казнуваат наставниците, но и овозможуваме завршница на преговорите во прва фаза и потикнуваме продолжување на овие диалози. Значи, ние како пратеници не можеме да прејудицираме што ќе содржат понатамошните преговори помеѓу СОНГ и Министерството за образование и наука, но не треба со нашите ставови и изјави да го попречуваме овој диалог. Токму заради тие 200.000 ученици што ги спомнавте и 15.000 по моје сознание професори. Затоа, како пратеник и целата наша пратеничка група ќе го поддржи овој закон, односно овие измени на Законот за основно образование, бидејќи го имплементираат договорот помеѓу СОНГ и Министерството за образование и наука.